На барање на секцијата на спортски новинари при Здружението на новинарите на Македонија за обезбедување на непречено присуство на новинари за време на спортски натпревари, Фудбалската федерација на Македонија се обрати до Здружението со известување дека е подготвен нов протокол. Поради фактот што протоколот е жив документ кој треба да се адаптира согласно реалната ситуација на терен, како и расположливата инфраструктура на стадионите низ државата, Фудбалската федерација изготви нова верзија на протокол која е веќе доставена до Комисијата за заразни болести за одобрување, вели генералниот секретар на Федерацијата Филип Поповски во дописот до ЗНМ. ФФМ дополнително информира дека бројот на новинари, фоторепортери и сниматели е зголемен, истиот, доколку се одобри од комисијата, ќе стапи веднаш на сила до сите клубови и ќе биде објавен на веб страницата на Федерацијата. Секцијата на спортски новинари при Здружението на новинарите на Македонија во текот на месец август се обрати до ФФМ и Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство, откако до ЗНМ беа пристигнати поплаки од новинари дека не им бил дозволен влез да известуваат од спортски натпревари. ЗНМ и понатаму ќе ја следи состојбата на сите организатори на спортски натпревари во државата, дали истите ја попречуваат работата на новинарите, но и дали истовремено преземаат мерки за нивна безбедна работа во поглед на пандемијата, преку кои се гарантира здравјето на медиумските работници.